Последниот трет анекс договор за изградба на автопат од Кичево Охрид во завршна фаза. Привршуваат преговорите меѓу јавното предпријатие за државни патишта и кинеската Синохидро со што треба да се дефинира конечната цена на чинење на оваа делница. Административниот дел се очекува да заврши во текот на месецов и тоа пред евентуалното распуштање на собранието и одржување на предвремени избори. Овој проект заклучно со третиот анекс кој што ќе биде и последен ќе биде дефиниран онака како што налагаат светските стандарди од аспект на техника со сите значи технички проекти вклучително значи клучките за приклучок на сите населени места со регионалните патишта и локални патишта за да можат сите населени места да се приклучат на овој автопат и со тунелот онаков како што навистина е на лице место по основ на геолошката структура. После една година измени и консултации со странски домашни експерти, владата вели дека проектот конечно е добар и од технички и финансиски аспект. Очекувањата се дека за штедите ќе се движат меѓу 70 и 100 милиони евра. Веќе имаме сликата како да продолжиме и што е најбитно по многу подруги и по различни цени отколку до сегашните. Нашата интенција е од Охрид до тунелите парцијално да се пуштат како што се готови делови од патиштото, но тоа нема да биде по километар два, него 5, 10, 15 километри, за да веднаш да се оспособи собраќајот, да се растерети и што е најбитно економијата да може да функционира уште повеќе. Автопатот Кичево Охрид го следат скандали со месеци. Дел од делницата била предвидена над резервоар кој го снабдува Кичево со вода. Не се предвидени клучки на патот, ниту локални патишта, а тунелот ке Врбјани бил предвиден да се прави во Карпа без геолошки истражувања. Владата останува на уверувањето дека автопатот ке биде пуштен во употреба до 2021 година.